Пред паракли со Цвета Богородица, лоциран во кругот на фирмата Ледер, на 21 септември се одржа мал народен собор во чест на верскиот празник посветен на неголемата светица која ја слави христијанството. По тој повод беше организиран Богородичен ручек за присутните, а кумовите на новогодишното славење поделија погача за здравие, среќа и љубов меѓу луѓето. Собственикот на фирмата Ледер, Драги Здравков, кој ваков параклис има подигнато пред бензинската пумпа Екоил и финансира најголем дел од новоизградената црква во родното село Прибачево, ја продолжува традицијата на одбележување на големите христијански празници. При тоа на празничната трпеза поканува и му доаѓаат стопанственици, функционери и обични граѓани, без разлика на политичките и другите определби и различности.